Пандемијата е повторно пред ескалација. Имаме галопирачко ниво на заразени. Власта една година по ред прави систематски пропусти и целосно ја промаши стратегијата за борба против ковид-19. ВМРО-ДПМНЕ апелираше власта систематски да му пристапи на проблемот, но власта на СДС, наместо на борбата против ковид-19, се посвети на личните приоритети и пиарот. Очигледно не знаат да менаџираат и прогласуваат полициски час од 22 до 05 часот, кој е нецелисходен, целосно непотребен и ништо нема да смени. Во Македонија ситуацијата е многу лоша, затоа што власта доцни со сите мерки. Србија има вакцинирано веќе 30% од населението, а ние не сме ни почнале со вакцинација. Вакцини имаат дури и земјите од Африка, но нашата власт сѐ уште чека вакцини, па и циркус прави од целата ситуација. Срамота. Ситуацијата во која не втурна власта е жалосна за целата држава. И наместо разум и одговорност, СДС организира попис. СДС се коцка со целата држава и животот на целиот македонски народ.